Со звукот на зурлите и тапаните и годинава на 14 јануари на христијанскиот празник Василица, Делчевски Звегор ќе го одржи традиционалниот карневал на отворено, популарно познат како Звегорска сурова. Настанот започнува ноќта спроти Василица со подготовка на маските кои се составен дел на настанот, а завршува со откривање на невестата и избор на кумот и старосват за следната година. Значи, тука со векови се одржува таа традиција и продолжува. Класичните улоги се невестата и младоженецот, мечката и бечкарот, потоа фамилијата на цигани, значи, стари, млади, се, значи, тука има суровоскарската војска, значи, белјаците кои се вооружени со дрвен меч или кој се вика калчка. Учесниците во настанот, изговарајќи го зборот сурова, што значи среќна Нова година, ги посетуваат сите куќи во селото Звегор, каде притоа од страна на домаќините се послужени со традиционалната пача, која е незамисливо да не се најде на трапезата за сурова. Кога влегнуваат во куќите, домаќините ги пречекуваат со топла ракија, некои послужуваат, подготвуваат маса. Секоја година месиме прво баница, а пред време спремаме пача. Некои ја викаа пихтија, некои ја викаа пача. Различно. Кој какво сака, така ја вика. Без пача и без баница не поминуваме никоја година. Грeh е ако некоја куќа се одмине. Иде новата година, старата излази. Сето зло да го искараме од селото, а да ни дојде само позитивно и добро да ни дојде. Инаку, настанот за кој селото живее во текот на целата година и годинава е поддржан од Општина Делчево.